Кукаме од сиромаштија, а и тука ако се направи скала за рангирање, може да категоризираме сиромашни, посиромашни, најсиромашни или народски кажано од бедни победни. Нашата камера секојдневно регистрира социјални случаеви, но деновиве го пронајде можеби најсиромашниот човек во Виничко, 67 годишниот Раде Петров, кој целиот свој живот го минува во невидена беда, а за иронијата да биде поголема, судбината ја дели заедно со лостовичката која секоја пролет се вселува во гнездото над креветот. Од семеен живот не осетил ништо, за него важи мотото «Сам па како знам». Со физичкиот хендикеп му е скроена иднината уште од младите години. Останува работонеспособен и така го турка секојдневието. Од дете сиромах, ништо немам, ни деца, ни жена, апсолутно ништо немам. Като што ме гледат така... Работеше нешто? Ништо, не мога да работа. Зошто? Не могате. Здравствени проблеми. Аха. Од дете ги имате? Од дете. А што? Ги ме боли најпред и ту, одгоре, цело време. Цел живот сте сам? Цел живот. Никој не ви помогнал до сега? Никој, од никој ништо. Браќа, сестри? Ништо, секој има се некој, секој има си што вика башка да ќе бе дозен и на мене никој ништо. Ни помош, ништо. Неговото живеалиште старо повеќе од 100 години не може да се споредува ни со оние во кои се чува домашната стока. Тука се застанало, може да се зачува како најавтентичен доказ за животот на овие простори пред 100 години. Ова куќа од кој е? Ова е од татко ми, беше на брат ми. И ја даде на мене. Колку е стара? 91 закара. Не е страшно кога врне дошт? Абе, капе, вода лежи, вода. Вода лежи, нема дека тие. Од електрика и технологија работи само сијалица, а му доаѓаат и сметки за струја, вели дедо Раде, кој месецот го тера со постојана парична помош од 3300 денари. И брашо не, ништо неа. Пара неа, брашо неа. А сметки плаќате ли нешто? Па, сметки што ги платам сметки. Ви доаѓаат ли сметки за струја, за вода? Доаѓаат. Доаѓаат и сметки? А, така, сметки доаѓаат и тоа по 1600 динара плащаме, а те ништо немам те. Само гледате. Од каде ги наоѓате парите за да платите? Така те, што ми даде 1000 дара, да има 200 дара, данас ништо нема, достану. Ништо. Тего што ме гледате, това те. У мен лажа нема, те село. Видите, слушате, те не ме даде се. Дали сиромаштијата го натерала да остане имун на се она што значи напредок и технологија, своите потреби да ги редуцира до максимум, ниту радио, ниту телевизија, ниту подобри услови за живот. Многу прашања ти се вртат во главата додека ја анализираш човечката судбина кроена по некој нејасен терк. Дали дедо Раде воопшто има амбиции за да го промени теркот, или едноставно лулето во неговата уста е доволен доказ дека овој човек се има помирено со својата судбина и можеби било каква промена ќе представува дополнителен терет на годините. Одговорот ќе остане за